Поштувани гледачи, добровечер. Го испративме Зоран Заев, го дочекавме лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Господин Груевски, зошто се решивте да се вратите од Виена? Или, прашањето е, зошто во овие значени мигови вие бегате од Македонија, оставајќи го, да речам условно, своето партиско јадро и народот кого го потикнувате сам да се изборува за некаква правдина и некаква Македонија? Благодарам на прашањата. Поставивте, како и вообичаено, неколку прашања во едно прашање, пак и ми дозволите да одговорам. Прво, зошто се вратив од Виена? Мене планот ми беше во Виена, од Виена се вратам синоќа. И картата ми беше се вратам синоќа. Се разбира, доколку не ми беше така планот, доколку ми беше да се вратам синоќа, ќе ја сменив и ќе се вратив синоќа. Но за среќа немаше потреба од такво нешто, затоа што последната средба ја превршував некаде околу 6.5-7.5 прилика зборува. И онака веќе планирав за час потоа да се упатам кон аеродромот. Тоа е прво одговор зашто се врати синоќе. Ако случајно, како што кажав, имав карта да се вратам денес, ќе ја сменев, ако тоа беше можно, и ќе се вратив синоќе, заради тоа што состојбата во нашата земја е таква да јас треба да сум присутен. Второ, зошто бегам, ме прашавте, така? Кога сум избегал од Македонија? Да ја прашам. При донесувањето го чув тоа вчера некој го спомена. Донесувањето на амнестијата на хашките случаи, при расправа во парламентот за прилично важни сет закони, при политичката дебата. Кои се тие прилично важни сет закони? Па сега, нема смисла ако ќе изгубиме прилично. Ако сум бил тука за илјадници закони, на пример на дебатата за буџетот го оставивте Зоран Ставрески на црниот понеделник и така натаму. Значи, ама тоа му е работа министерска финансија, не човек. Во основа. Кога премиер брани буџет? Во комонвелското право премиерот го брани, ние не сме комонвелско право. А го образлага министерот, чуварот на државата. Ама ние сме континентално право. Одговорите ми, ќе ви одговорам се, дозволите, да, не ви дозволите. Значи, јас никогаш не сум бегал во никакви добри или лоши моменти. Јас често сум патувал, тоа е точно. И економски патувања и политички патувања. Некогаш ќе се поклопи некое патување да има со некој значаен интересен или лош настан во Македонија. Но веднаш сум наоѓал начин да се вратам, како што беше минатата година со поповите. Веднаш најдов начин да го прекинам одморот, да се вратам во Македонија и да помогнам колку што можам со моето искуство. А инаку, секогаш кога било некаков тежок момент, јас сум бил тука. Дали тоа било Кумановските настани, дали тоа било времето кога беше Смилковско езеро, дали, не знам, кои сакате потешки моменти за Македонија, кажете ги, јас сум тука. И синоќа јас бев тука. Со авионот кој што беше прв, не имаше преход на авион, еден сад порано, со него ќе дојде. Не очекувавте ваква ескалација на насилство во закон? И извинувам, имаше и трето прашање. Добро. Народот го потикнува, мрековте. Да. Што значи вашата реченица во која велите? Народот треба да си ја земе судбината во свој раце и доста со папучи дома да излезе и да ја брани унитарна Македонија. Јас ќе ви одговорам. Значи, вашето интерпретација на тоа што сум го кажал не е прецизна. Она што го кажав е дека во моменти кога ВМРО-ДПМНЕ има 51 пратеник во собранието, не може да се очекува дека ВМРО-ДПМНЕ ќе ги одбрани интересите на државата и на народот. И дека народот треба да си ја брани државата. И народот 60 дена го правеше тоа. Со мирни протести, излегуваше на улица и изрази сериозен револт, испрати сериозни пораки. Тоа што некој не ги прими пораките е друга работа или не сакаше да ги прими. Или некој му беше кажал да не ги прими. Народот сериозно ја свати таа порака и 60 дена, како никогаш до сега. Како ниту еднаш до сега толку долго и толку интензивно и толку масовно излегуваше и секојдневно испраќаше пораки, дека не се согласува со она што го прави Заев и СДСМ. Дека е против тоа, дека чувствува изборна измама, дека тоа не му беше сообщено за време на изборите, дека во текот на кампањата, не само што тоа не беше објаснето и кажано, дека во текот на кампањата беше негирано, кога ние отворивме тема дека се подготвува такво нешто заради гостувањата на Заев во Швейцарија и уште неколку негови изјави кои што со кои што се насетуваше такво нешто. Тој излезе и кажа, тоа е само во главата на Груевски и никаде на друго место. За две недели потоа, откако се случи тиранската платформа, да почне периодот кога тој влезе во преговори и се договори за таа тиранска платформа. Затоа народот чувствуваше изборна измама. А јас морав да бидам искрен и да кажам дека со 51 пратеник
не можеме да гарантираме дека тоа ќе се спречи. И тоа го кажам. Кога велите не можете да гарантирате, што очекувавте од народот? Да брани на барикади унитарна Македонија? Дали е тоа само македонскиот народ? И зошто правите одеднаш пресврт од премиер на мултиетничка влада и исклучиво зборувате за македонски народ? Јас не сум забележал во последно време дека го употребувате поимот граѓанин на Македонија. Не е точно тоа. Имате сериозна грешка. Во секој мој настап го употребувам зборот, може би има некој исклучок, пропуст и така натаму. Секогаш го употребувам зборот граѓанин на Македонија, вклучително и синоќа. Понекогаш дополнително го потенцира македонскиот народ кога станува збор за ситуација каде што нешто се однесува најмногу за македонскиот народ, како што во случајот платформата најмногу го засега македонскиот народ или името на државата, сепак најмногу го засега македонскиот народ бидејќи се чувствува од македонци, а името е Македонија, нели така? Во такви случаи го потенцира македонскиот народ. А речиси во сите случаи, можеби има некој исклучок, ако барате по архиви, веројатно од 100 изјави во 2-3 ќе најдете дека не сум го спомнал, секогаш ќе спомнам граѓаните. Но се вратам на другите две подпрашања. Што очекував од народот? Прво, јас сакав да го информирам народот. Друго прашање е што сум очекувал. Јас чувствувам одговорност пред народот. Јас никогаш го немам подценето мојот народ. Јас сакам тој да знае докаде е мојата сила и што јас можам да направам. Имам чувство дека треба да знае дека во тој даден момент, кога излегов на телевизија Сител, треба да го му соопштам, дека да го подсетам. Не секој е добро упатен во парламент, број на пратеници, начини, процедури и така натаму. Дека ВМРО ДПМН, јас како нези водач, имаме ограничени можности. И дека ако се реши да се протурка платформата на сила, ќе се протурка. Ако народот молчи и не реагира, и него изрази својот протест и својот револт. Народот тоа го разбра, многу јасно. И 60 дена поред излегуваше на улица и го изразуваше својот револт. Дали резултатот на тоа што народот го разбра се насилничките и агресивните упади во институции кои го идентификуваат македонскиот народ и македонската држава? Народот тоа што го разбра, според моето мислење, јас не можам да говорам од името на цел народ, но од она што јас можам да го разберам, е дека разбра дека треба да искаже, да го искаже неговото мислење. Како никогаш до сега, помеѓу 100 и 200.000 луѓе секој ден, 60 дена, во околу 30 градови, излегува и го изразува својот револт да допре до политичарите, да допре до оние кои што прифатиле туги агенди, кои што прифатиле туги сценарија, кои што по секоја цена сака да дојдат на власт, коцкајки се со државните и националните интереси. Тие ги нарекуваа со најпоградни зборови. Тоа беше она што допре до народот. А никогаш не сум повикал на насилство. Сум повикал на изразување на револт. И тоа се случуваше 60 дена. Едно цвеќе не беше нагазено додека стотици илјади граѓани излегуваа на улиците. Тоа беа 60 дена со мирни протести кои што се за пример. А она што се случи вчера, меѓу останатото, јас не ги оправдувам насилствата и тоа веќе го кажав. Не треба да го повторувам. Мислам дека доволно говори во ранутриското мое обраќање до јавноста. Но сега ќе ја кажам малку и другата страна. Она што допринесе да се случи она синоќе, што се случи, во голема мера го детерминираше самиот СДСМ со неговото однесување и неговите постапки. Со игнорирањето на народот, со провокациите кон народот, со подценувањето, со навредите. Знаете ли со какви се непоградни зборови ги нарекува? И уште една работа. Вчера имаше сценарио. Вчера беше темпирано токму во 18 часот СДСМ да го направи она што го направи. Кажете дека било сценарио? Еве ќе ви кажам зошто било сценарио. Зошто не го направиа тоа што го правиа во 14 часот кога немаше народ собор? Зошто го одбрал 18 часот кога знаја дека ќе има десетина илјади луѓе пред собранието? Револтирани, испровоцирани, со денови на собрана насобан гнев, со денови собирани фрустрации од подценувањето на народ. Зошто, ако за е тоа сценарио, само еден момент, молам, ако е тоа сценарио, што работат службите кои ги комантувате? Чавков, ДБК, ако тоа го знаат, зошто дозволија
насилници да влезат во парламентот. Прво, не командувам никого. Не подметнувајте. Не е во ред. Чавков е професионалец. Ако е професионалец, како со ова што се случи во парламентот... Чавков е професионалец и никогаш, не дозволил некој да го командува надворот неговото професионално однесување. Тој може да има една или друга политичка провиненција, но никогаш не би си дозволил да својот професионален интегритет го стави во служба на некои политички интереси. Професионален интегритет, 2 сата да му се криете на министерот, без оглед кој е и како е, а притоа сте командант на оперативниот штаб. И да не знаете, например, дека е возможно да се брани парламентот со сериозни полициски сили. Вака, јас колку што знам, господин Чавков денеска објасни во негово, не интервју, туку пресконференција. Јас побарав денеска телефонски да контактирам со него, имав на некој начин кратка комуникација, за да добро се информирам, бидејќи ја вчера не бев тука. Јас пристигнав околу полнок и гледав снимки, слушав што се збори и така натаму, но сакав вака да чујам од прва рака. Она што го дознав од него е дека проценка на полицијата во тој момент била дека енергична акција кон толпата народ која што влегуваше во собранието ќе беше контрапродуктивна и ќе донесеше многу поголем број на жртви и повредени, односно повредени и евентуално жртви. Второ, дека информациите дека ќе се случи такво нешто какво што направи СДСМ, незаконско, неуставно и противдеводничко бирање на председател на собрание, воопшто ги немале. И немале подготвеност, имајќи во обзир дека имаа 60 дена перфектно мирни протести. Немале подготвеност дека ќе дојде до едно вакво сценарио заради кое што веројатно би употребили поголем број на сили. Тие вршат проценка. Ја сега не сум дел од безбедносни служби, но од она што разбрав, тие вршат проценка согласно ситуацијата. Ако ситуацијата е многу лоша, тогаш испраќаат поголеми трупи. Ако не е, тогаш испраќаат помали. Нивната проценка, колку што може да забележане, е после 60 дена мирни протести. Дека не може да се прати цела полиција таму, затоа што 60 дена едно цвеќе не е згазено. Така што проценката во моментот им бива дека ќе дојде до полоши моменти и решиле да тоа го прават постепено, со други методи и на начин кои што сметаат дека ќе има помалку повредени и да се избегнат жртви. Исто како што направија и минатата година, кога така наречените шарени протестанти или платени протестанти ја палеа канцеларијата на председателот на државата. Тогаш имаа проценка дека во тој момент веднаш не треба да делуваат. И не делуваат. Но затоа потоа делуваа со прилично респективна сила. Но ако е тоа... Каде делуваа со прилично тоа респективна? Тоа е респективна кон шарените револуции. Кога кон студентите употребувавте специјалци, кон демонстрантите. Тоа што се дереа тие студенти што сакаат да прикажат дека се некакви жртви и слично. На црниот понеделник. Господин Чомовски, сакам да ви укажам на работа. Јас минатата година контактирав со поголем број странски дипломати и луѓе што ја следат нашата политичка ситуација. Сите до еден признава, дури и оние што еве како посакуваат како политичка гарнитура да бидеме сменети или често се критизерски кон нас и така натаму. Јавно признава дека односот на полицијата кон платените протестанти минатата година беше перфектно професионален. Перфектно професионален. Зошто тоа не беше применето и во однос на синокешните настани? Знаете што? Сегде во цивилизацијскиот свет... А што беше применето кон платените протестанти? Што беше применето кон? Брутална сила е примената. Која брутална сила беше од демонстрантите кога, што кога вие запалеа, ги топтикнувавте? Кога ја запалеа канцеларијата на председателот на државата? Тоа се согласувам и тоа нема дискусија. Кога им направија кордон кај штабот на ВМРО ДПМН да не влезат да го запалат како што им беше планот? Зошто не, што не ги пропуштија да поминат? Требаше да ги пропуштат да поминат да го запалат штабот на ВМРО ДПМН. Па ја мислам дека ги гледавте снимките во кои видовте дека дел од обезбедувањето. Кога кажете ми во кои случаи? Синоќа ги пуштија дел од. Дали кога беа пред владата на 5 мај? Кога повредија 40 полицајци и ги однесува во болница? Тогаш ли? Не постапија професионално. Кажете ми една изјава на меѓународни фактори во последните 2-3 години каде што тие реагирале на односот на полицијата
и на односот на професионалното однесување на полицијата. Господин Груевски, и да ви кажам, ако некој може да реагира за односот на полицијата, синоќа се граѓаните, затоа што токму заради интервенцијата на полицијата која што беше неопходна, повредени се поголем број граѓани. Заради шок бомбите кои што според она што ми го раскажа Шавков, било најмалото нешто што може да го употребат во таа ситуација. Знаете што, и ако некој може да се буни и да прави и да протестира, тоа не се пратениците, тоа се пред се граѓаните. Можеби пратениците, они ги немаат сите информации кои што полицијата ги имава и сите проценки. Нормално се нашле во една ситуација непријатна за нив и јас апсолутно жалам за сето тоа што им се случи. Нашите пратеници направија се што е во нивна мог да им помогнат во просториите на парламентот. Меѓутоа, многу граѓани протестираат затоа што имаше интервенција на полицијата. Ако ме прашате дали требаше да има, да, требаше да има. Апсолутно. Но не можам да осудам нешто за што не сум бил присутен и не сум ги имал сите информации. Ги слушнав информациите и ги пренесов. Цело време се повикувате на дел од реакцијата на меѓународната заедница што се однесува до шарените и до реакцијата на полицијата. Меѓутоа, сад силно го осудуваат на силниот напад на членови на македонскиот парламент кој следеше по изборот на Тала Џефери за спикет на парламентот, State Department. Ние ќе работиме со новиот спикер со цел да ја поддржиме демократијата и да помогнеме на Македонија. Да не ви ги читам другите пораки кои ви стигаат од Европска Унија, освен од Лавров и Министерството на Русија. Зигмар Габриел, Могерини и така натаму. Сите тие кои до вчера беа ваши витални стратешки партнери. Каде е дефектот? Во вашата политика и во политиката во која Македонија доведовте во една комплетна изолација. И дали чувствувате дека сме изолирани? Вака. Споменавте реакции на меѓународната заедница. Да не ви ги читам другите. Како сакате, ваша работа, дали ги читате? Прво сакам да ви кажам дека реакциите на меѓународната заедница за мене беа очекувани после снимките кои што излегува од собранието. Навистина излегува снимки што секој кој што се уште ги нема собрано сите информации, бидејќи теоретски не постоеше време да ги собере сите информации, секој би реагирал што се случува, тепаат пратеници, толпа народ и така натаму. Според мене, тоа се очекувани реакции на меѓународната заедница. Меѓутоа, кога ќе се погледнат добро фактите, ќе се види дека она што се случи е незаконско, нелегално, против уставно и против деловничко обидување да се избери председател на собрание. Еве, вие сте долго години новина. Кажете ми, по кој член од деловникот на тој начин се бира председател на парламент? Како очекува некој и како може да очекува некој? Да ако го погледне деловникот, да каже дека било сето тоа согласно деловникот, законот и уставот. Тоа беше флагрантно кршење. Кажете ми, флагрантно кршење на правото. Како ги примате овие реакции на меѓународната заедница? Флагрантно, како очекувани, кога ќе видат таков вид на снимки. И? Првични реакции. Но ќе следи време, ќе се види што се случило. Ќе ги запрашаме и нив. Еве, ќе дојдат сега, некој од нив. Разговарам јас по телефон. Јас синоќа со десетина представници на меѓународна заедница се слушнав телефонски. Ќе поминат саати, денови и така натаму. Ќе ги прашаме и нив. Кажете ни, по кој член од деловникот е избран за председател Тала Џафери? Тие се, меѓу другото, и легалисти. Владењето на правото треба да важи во нивните земји и во нашата земја. И треба да важи секаде и неселективно. Не може за се да важи, ама е сега за избор на председател на собрание, нема да важи, гужва е, критична е ситуацијата, ајде нека се тема. Ги признавте ли изборните резултати и регуларността на изборите? Се извинувам, ќе го запишам прашањето. Добро. Имате уште за ова? Имам, поставивте ново прашање. Ако сакате да не ви одговарам. Не, сакам. Кажавте дека комплетна изолација. Да. Господин Чомовски, Република Македонија веќе подолг период е предмет на надворешен обид, на надворешна операција за промена на владата. Со цел промена на уставниот поредок и промена на уставното име. Во една таква операција влезени се и многу странски средства преку одредени филантропи.
Направена е огромна пропаганда против водеачката гарнитура, пред се против ВМРО ДПМН, со цел да се оцрни, да се ослабни и меѓународно и во земјата, да го изгуби кредибилитетот и надвор и од граѓаните, со цел да ослабнат институциите и народот сам да ја смени водеачката партија, да донесе друга на власт, која што има дадено ветување, кој што некој ги посакува и ги има за своја цел. Во еден таков контекст, точно е дека ние се соочуваме со проблеми на меѓународен план. Не значи дека сме изолирани, но дека се соочуваме со проблеми, се соочуваме. Но тоа е судбина на сите што се борат за државни и национални интереси во мали држави, кога некој од надвор има некои други цели. И немојте да мислите дека јас не знам дека кога застанувам на браник на одбрана на некои државни и национални интереси, не сум свесен дека нема да добијам разни негативни пораки, казни или било што што е друго што ќе ме деградира, што ќе ме доведе во непријатна ситуација, што ќе ми направи штета на мене, на моето семејство, на мојата партија, на моите блиски. Го знам тоа, но свесно одам затоа што верувам дека само со упорност, залагање и борба може да се убеди и целата меѓународна јавност и сите оние што можеби нешто наумиле дека тоа не е добро за Македонија, дека на тој начин ќе се направи огромна штета и дека во оваа земја, освен политичари, има и народ, има и луѓе. Има и луѓе кои што си ја сакаат државата и препознаваат ако некој нешто друго им подготвува и застануваат против тоа. Господине Груевски, имам и други работи, но еве да не е предок одговор. Само еден момент. Дали изведувам лош заклучок, ако мислам дека околу Македонија постои светски заговор? Не. И тоа го прават САД, Европска унија, најголемите пријатели, соседите и така натаму. Кои велат и ви упатуваат директна критика за начинот на кој во последниве 3 до 4 години владеете со Македонија и сега менаџирате како партиски лидер. Не постои светски заговор, но постојат одредени цели на некои надворешни центри. А тоа сегде постојат. Кои што долго време не беа реализирани. И кои што конечно најдоа политичка гарнитура која е подготвена да го реализира. Но она што него пресметаа во планирањето, во правењето на сценариото, е дека таа политичка гарнитура може да прифати што сака, но оди директно спроти волјата на народот и граѓаните. И дека колку и со измама да помине преку изборите и да добие некаков број на гласови со кои што може да искомбинира некаква коалиција за да ги оствари тие цели заради кои што се оврзале, дека тој народ реагира. Тоа е тоа, господине Чумас. Инаку, немојте да мислите дека мене не би ми било лесно, дека немојте да мислите дека ако сакам да им се допаднам на некои центри од надвор, не можам да го направам тоа. Да ветам се што ќе побарат и да го остварам. Мислите, јас не сум имал понуди? Мислите, не ми прогреле со мене со разни подршки, дека ќе направат се за мене, се што ми треба, само да помогнам тоа и тоа да се заврши. Дека цврсто ќе застанат позади мене. Дека ми гарантираат се и се што. Тоа значи мислите, дека јас не сум го во првите 6 до 7 години кога владеевте... Мислите, не сум може да го направам тоа? Кога владеевте со Македонија како премиер, дека сте обстојувани меѓу другото и на тоа што сте им ветили или сте биле гарант пред меѓународната заедница со кого контактиравте на широк план? Не сум ветувал никогаш нешто што не можам да го направам. Сум разговарал, сум објаснувал, сум се трудел да наметнам мислење во кое што верувам дека е добро за Македонија, дека би поминало кај граѓаните и да се обидам да помине кај нив. Јас не крием дека сум разговарал, тоа ми било работа да разговарам. И тоа интензивно сум разговарал секогаш кога сум можел. Сум барал да разговарам, за да не се создаде погрешна слика. Да не се создаде слика дека имаме некакви лоши намери, дека не сакаме да разговараме и така да. Не, сакаме да разговараме, сакаме да најдеме решение. Меѓутоа, решението на некој начин мора да е компромис кој што е прифатлив за мнозинството граѓани. Ако станува збор за името, треба да е прифатлив за мнозинството македонскиот народ. Мнозинство на граѓани.
Дали мислите дека сите овие што сега излегуваат, дека само тие се патриоти, тие 100, 200, 300 илјади, дека сите други 700, 1 милион кои седат дома во папуче, како што велите, се предавници, нелојални граѓани, не се патриоти кои се сака државата? Не, не мислам така. Има многу што остана дома, кои што се војални граѓани, тогаш... патриоти. Па секој различно го изразува својот став. Сите луѓе се различни. Не може сите да ги ставиме во еден калап. Има многу и од тие што не излегуваат да даваат поддршка на еден или на друг начин. Дали го прават тоа на избори, дали го прават тоа преку нивните секојдневни комуникации, на работа, дома, со пријатели, со комши и така натаму. Секој човек е различен и не може да се осуди некој или пак да му се детерминира како треба да се однесува. Но, генерално, реториката на ВМРО е дека се што е на улица, во одбрана на унитарна Македонија се патриотите, се што седи дома. Не постои таква реторика. Тоа е измислена реторика од ваши, може би, близки или од вас. Таква реторика не постои. Кажете ми едно место каде ВМРО рекло се што искача на улица се патриоти, а се што не излегува не се патриоти. Едно најдете па да разговараме. Па вие сами рековте народот треба да излезе да се земе судбината во свои раце. Не сум го рекол тоа судбината во свои раце. Тоа е измислено. Сум кажал дека народот треба да знае дека ВМРО не може да со 51 пратеник да го заврши тоа што се очекува. И дека народот, ако сака, се разбира, ја не можам да натерам со сила народ, ако сака, ако е против нешто, треба да си најде начин да ја брани државата. Добро. И народот тоа го правеше 60 дена на мощне, коректен и демократски начин. А што ќе се случише ако и другите помислеа дека треба да се брани народот? Дали во еден момент не помисливте? Кои други? Другите 800 000 кои не излегуваат на улица. Дека во овој момент одите по нервите на тие луѓе кои ги дразните дека се издајци, дека само луѓето кои се инструментализирани... Кои ги дразни дека се издајци? Кога сме кажале за некои дека издајци? Знаете што, кога вие само ги потикувате и цело време зборувате 100-200 000, дека само тие... Тоа не значи дека се 100-200 000 исти секој вече. Се менуваат. Не са тие сите наши членови, не са тие сите наши гласачи. Па вие не знаете дека во тие топи имаше огромен број на членови на СДСМ, гласачи на СДСМ, неутрални граѓани што не излегувале на избори или некојаш гласале за нив, некоја за нас, некоја за некој трети. Тоа не беа само наши луѓе. Мислам во смисла наши луѓе што гласаат за ВМРО ДПМН. Имаше и наши луѓе, тоа не е спорно. И нормално е да има кога сме со слични размислувања, нели? Но во таа маса имаше народ од секаква политичка или каква сакате провиненција. Вие рековте во изјавата дека се вратиле од Виена, откако вашите од обезбедувањето ве информирале за ескалацијата на случај. Кажав дека ми го прекинаа со станокот и тоа го направија паметно и со право да ми информира дека во тој момент во нашата земја се случи тоа што се случи. Му свртивте телефон на Чавко и да му кажете што е ова што се случува. Не, во тој момент првото што направив, бидејќи ми кажаа дека веќе има некаков пренос, сакав да видам што е тоа. И прво погледнав преку интернет. Зашто станува збор? Зашто ми извадио состанок? Откако добро го видов тоа, почнав да вртам телефони кај сите мои соработници. Меѓу другите го побарав и Чавков, да го прашам што се случува, ме објасни што се случува и моето, она што јас го кажав, беше дека полицијата треба професионално да си постапи и да ги одбрани животите на сите таму доколку им се загрозени. Вас ви дигна телефона на Нухиуне? Не знам во кое време вртам на Хил, во кое време јас. Јас се слушнав со Повекемина, се слушнав со Никола Тодоров, се слушнав со Илија Димовски, се слушнав со уште 4-5 пратеници, нормално да се слушнам господин Чомовски. Што да правам? Да седам во Виена, да гледам во таван и да чекам да гледам телевизија, односно интернет, што се случува? Јас имам одговорност. Извинувам, само да завршам. Имам одговорност. Јас сум пратеник и сум председател на најголемата партија во Македонија. Кога гледам што се случува во земјата, не можам да останам мирен. Во најмала рака морам да се јавам, да се информирам, да разменам мислење, да кажам моје размислување. Нормално работа на професионалците како ќе си постапат, но моје да направам се што е во моја моќ да помогнам. Дали сте информирани кои се ги носеа качулките? Качулките на глава, овие што се за скривање. Како ви изгледа логично? Како можам да сум информиран кога има такви на глава? Знаете што? Како ќе ги видам кои се? Полицајците кои беа на обезбедување комуницираа со нив. Не знам, треба, ако имало таква комуникација, треба некој да ги праша тие полицајци што имале таква комуникација. Тоа е едната работа. Второ, она што мене ме интригира е како во таа толпа од народ се најдоа актери,
директори на клиники, пратеници, се најдува синови на ваши близки соработници. Дали е тоа нормална позиција во која тие се тупаницата во кои се пресметуваат со опозицијата? По таа тупа на народ имаше народ. Меѓу тој народ си вашите близки пријатели, некој од нив, некој од моите близки пријатели или роднини, или, не знам, партиски поддржувачи, членови, некој од членовите на СДСМ, некои кои што не ги интересираат партии, но сега се вознемирени. Така што, господине Чомовски, немојте да се обидувате да покажете дека, не знам, ние сме се собрале како партија, како што кажа денеска Заев, да го убиеме Заев. Тоа се глупости. Како што гледате, ја тоа не го употребувам. Според тоа, немојте мене да ми импутирате. Јас разговарам со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ. Не сум застапник на Зоран Заев. И ве молам да ми одговорите на концентрирано. Не, не ми беше намерата, но може би така изгледа, дека сум сакал да ви импутирам. Го слушнав денеска господинот Заев на пресконференција како кажува дека тоа било обид за убиство со умисло. Па ако сакаше некој да го убие, таму ќе го убиеш. 100 души имаш у салата до на 5 метра од него. Ако била намерата да го убијат, ќе извадеа пиштол и ќе го убие. Така? Па зар не мислите дека со ова изјава на оден начин делувате стимулативно? Не, тама работа стимулативно. А наспроти осудата на насилството што ја направивте? Не. Тама работа. Јас бев меѓу првите политичари во Македонија кој што вчера излезе со најостар став за користење на насилство. И сега го потврдувам тоа. Но сакам да укажам за абсурдноста на изјавата на Заев денеска. Човекот вика, дојдоа осмислено да ме убијат. Ако во салата, кај што беше он, имате 100, 200 или не знам колку луѓе, на 3 метра од него, на 5 метра од него, и ако дошле со таква умисла, значи, ако дошле стихино маса влегла на народ, па револтирана, па не прави некои чекори што ги прави, тука баш ако дошле да губиат, може да губиат, до него беа, така? Значи, не им била намерата да губиат, туку веројатно ги понело револтот од она што го гледале додека стоеле пред собранието. Не сакам да затоа што денес со смартфоните, сите гледаат телевизија преку својот телефон. Тоа е застрашување мафијашко во кое мафијашите прво ве плашат, па потоа ве убиваат. Немојте такви паралели да правите. Како мафијашко? Не, па ако сакал да ги убијат, ќе ги убиеле. Знаете што значи убиство во парламент? Па не е ова катастрофа, време... што може да значи? Е, па добро. Ама зошто вие ми набивате дека е мафијашко? Јас само ја разбивам абсурдната теза на Заев. Точно знаете дека екс-затвореници беа присутни таму. Како точно да знам? Сте морале да знаете од Чавков. Екс-затвореници? Да. Бидејќи до сега мораат да ги проверат. Сега да не ги спомина, нема смисла да ги иритираме. Не ги спомините, меѓутоа јас не знам кои биле. Проверете ги и ќе видите. Она што снимките може да забележам. Најважната работа што не ги познам тие луѓе за кои ми зборуваат. Службите за безбедност требале да ви го соопштат како експремиер и како лидер на ВМРО-ДПМНЕ. Но, јас сакам друго. Службите за безбедност од мене не ми даваат никакви соопштения. Јас само сеев на Чавков да го прашам што се случува и заради загриженост, ништо повеќе од тоа. И тоа беше синоќа и денеска уште еднаш, особено во пресет на доаѓањето во вашата емисија, очекував дека ќе ме прашувате за тоа и сакав малку подетално се информирам од него. Па не можам да бегам од тоа, сакате ли некаде? Нормално, не велам дека треба да бегате, напротив. Не е тоа нормално, тоа е минимум професионален однос. Но не ли е професионално да се информира човек кој доаѓа за вас? Апсолутно, ама до сега требаше сите служби да ве информираат за тоа. Не смеете да за тако важен настан и за ехото што зрачи кон светот, вие да не бидете информирани. Така, господине Чомовски, да сумирам. Да. Сега, да не се надмудруваме со зборови. Ако некој има идеја да каже дека вчера ВМРО-ДПМНЕ организирала упад во парламентот со цел да губи шефот на опозицијата или шефот на СДСМ, сакам да ви кажам дека тоа е неточно. Толку. Добро. Тоа сакам, е целта да ви го кажам. Овде јавно да ушеднаш да ми кажете, дали мислите дека тој упад и тие насилнички акти заслужуваат остра ваша лична и партиска реакција? Апсолутно, и затоа бев еден од првите што во 4 часот се вајле. Излегов и прилично остро го кажав тоа. И поверав да има истрага, да се прибават докази, некој што сторил кривични дела да се изнеси пред суд. Таа реторика ми така е многу позната во оглед на насилништвото околу центар и така натаму. Дали не ми се чини дека... Знаете што, господине Чомовски, јас сум бил во таква ситуација.
Сетете се на панорама. И знам. Ја знам што значи тоа. Јас не го посакувам тоа никому. И ја бев синоќа загрижен, не знам како да се искажам, на вистина многу загрижен кога слушав и гледав нешто по интернет и се распрашував по телефон од Виена што се случува, бидејќи не можев поинаку. А јас знам што значи тоа. Јас знам во каква ситуација беше Заев. Но и тоа не го посакувам никому, дефинитивно. Јас не сум во политиката за да владеам со насилство и не прифаќам било кој да владее со насилство. Ние живееме во 21 век и треба да се надмудруваме политички и политички да се бориме. Јас разбирам ревот на народ, разбирам се случува во многу држави да влезат и во парламент, но директно тепање. Такво тоа не може да. Ние правиме мобе само за Заев, меѓутоа забораваме клучна работа. Тамо немилосрдно е физички нападнат за еден села. Со комбинација на вербални атаци, шиптар, ќе те убиеме и така натаму. Дали на тоа импутот не е стигнува од реториката која се создаде на оден начин, која, сака да признаете или не, доби призвук на едно антиалбанство од ВМРО ДПМНЕ? Вака, имам неколку одговори. Дозволете, ќе се обидам најкратко. Прво, ВМРО ДПМНЕ нема антиалбанска реторика. Најдете една изјава каде што ние кажуваме нешто лошо за албанците. А не зборуваме бидејќи не мислиме лошо за албанци. Тие се наши сограѓани, ние со нив живееме и ќе живееме. Не може да кажуваме лоши изјави за нив. Може да не се согласуваме за некои работи, да дебатираме и така натаму, но не може да кажуваме лоши работи за нив. Нема антиалбанство во нашата реторика. Тоа е прво. Второ, јас многу жалам и сочувствувам со она што му се случи на Зијади села. И можеби не е прав момент, но ме провоцирате да потсетам и да побарам да се размисли чија реторика ја разгори масата. Хајде да не спомнувам име вечерва, се уште е свежо, човекот е во болница, но да помислиме добро чија реторика ги разговуваше масите во минатите денови и недели. Кој зборуваше во Македонија дека македонците немаат корен, дека не биле престогодини македонци, да не ги редам сите. Добро, тоа е. Јас такви работи за албанците никогаш не сум кажал. Дозволен политички вокабулар за тоа треба да ги ликвидираме луѓето. Добро. Не, тама работа. Тама работа. Но зборувате кој ја кренал тензијата. Не ја кренал ВМРО да помине тензијата. Ако ВМРО смета дека платформата е штетна за еднината на земјата и на сите граѓани во неа, тоа не е кревање тензија. Ништо лошо не сме кажали за албанците. Платформата нема ништо добро да им донесе на албанците. На албанците ќе им донесе добро. Само добра економија, мир, просперитет, работни места, инвестиции, посилно здравство, посилно образование за албанците, по-квалитетно образование. Тоа може да им добиде. Влез во НАТО, влез во Европска унија, стабилност. А не овие работи што се случуваат сега, да се прогласи геноцид, да се смени, не знам, знамето, химната, што се сака, значи, тоа ништо нема да им смени во нивните животи. Вие... Тоа што ВМРО го работи со години, во последните 10 години, тоа може да им го промени животот на подобро, им го промени. Им качи пензи, им качи плати, им донесе субвенции, им ги покачуваше тие субвенции на земјоделците, им решаваше инфраструктурни проблеми, им решаваше многу проблеми за сите граѓани. И за македонците, и за албанците, и за турците, и за сите. Една политика, сето тоа го уништивте. Со која е таа непомислена политика? Со оваа политика во која ја подгревате атмосферата дека не може да се конституираат институции во Македонија. Не е точно дека подгреваме. Предполагам дека знаете. Не е точно дека подгреваме таква. Не е точно. Зборувате за држава, за унитарна држава, за да постои држава. Освен меѓународно признавање територија, најважниот сегмент е институции. Ние во овој момент немаме институции и не ни се чини дека компромисот е да се направат и да се создадат и ревитализираат институциите. Прашањето, ако може, да ми го кажете. Некако ова е... Дали ми се, чини дека е грешка ако се формира влада и се ревитализираат и формираат институции, парламент, влада и така натаму? Без оглед на вашето убедување со право дека е таа антимакедонска платформа, дека е у туѓа држава и така натаму. Јас ве прашувам за ова. Дали е антимакедонска или не е антимакедонска? Постоеше можност да се види на предвремени избори. Ние сметаме дека е штетна за државата. Ние сметаме дека ако веќе толку
беше значено тоа да се направи, требаше да го пријават пред граѓаните на избори, да им го презентираат и да кажат, луѓе, ние ви нудиме, не знам, живот или што им нудеа, као да ние не им нудиме живот, но ви го нудиме и ова. Ако го подржија граѓаните, во ред, тогаш ВМРО може да остане на своја став. Меѓутоа, нема легитимитет да тој став го брани побурно како што сега го браниме во парламентот. Тенкавите аргументација, зашто значи, јас ги пробавам сите програми. Затоа ние велиме. Изборна програма немате... Воре, ја донесовте платформата после изборите, што ја донесовте. Повелете на избори, ако да. Народот... И така треба да има локални избори регуларно. 4 години, нели? Доаѓа да. Време 4 години. Да. Тоа што сите ќе се прават за избори, вака и така. Ајде, излезете си со платформата. Второ, ние понудивме исто така, за да нема проблеми во држава. Ако толку Назаев му е важно да стане премиер, ако со сите сили се обидува тоа да и да го донесат на таков начин да стане премиер, ние му ги нудиме нашите 51 пратеник. Ке има 100 пратеници. Па вие нудите македонски блок контра албанците. Ние нудиме блок да не се донесе... И тоа ја водите Македонија во директна конфронтација. Ние нудиме блок да не се донесе платформа што ќе го промени уредувањето на државата. Таа платформа може да ја однеси земјата кон федерализација или кантонизација. Спроведувањето на таа платформа е чекор кон тоа. Оној момент кога Македонија ќе стане федерална или кантонска држава е моментот кога се одбројуваат месеците или годините на распад на државата и растурање на државата. Треба да го знаете тоа. Ова е Балкан, не е ова Швајцарија. Немаме ние 60.000 долари по глава на жител GDP за да не биде кохезионен фактор. Во овој регион има многу радикални фактори. Еден куп држави сонуваат да се така наречени големи, да не ги спомнувам по име. Живееме секојдневно под опасности дека може да дојде до радикализација на некои групи. Јас сум бил премиер, па добро знам, сум примал извештаи какви се не радикални групи кои што за среќа немаат сега за сега подршка, но никој не може да претпостави дали утре нема да имаат подршка. Затоа велиме, додека државата е унитарна, таа ќе постои. Оној момент кога ќе стане федерална или кантонална, ќе се одбројуваат месеците или годините кога некој од кантоните или федералните единки ќе донесе референдум за отцепување и ќе се отцепи и ќе започне последната фаза на распадот на Република Македонија. Затоа ние се бориме да не дојде до тоа. Ние сме сериозно загрижени дека платформата води кон тоа, е чекор кон тоа. И не сме случајно загрижени. Не сум во позиција да ја бранам платформата, зашто би требало прилично да спорам со лични ставови и не сакам тоа да го изразам. Но ние сме на страната на сите албанци кои што сакаат да живеат во оваа држава, со овие граници. Албанците покажаа дека во оваа држава сака да живеат. Многу не покажаа. Албанците се нај конструктивниот фактор кој не учествува во реториката на спорењето меѓу вас и Заев. Се збориме за политичарите или за народот? За народот. Добро. Па народот е повеќе или народот не само да разграничиме што сакате да кажете, да не ве сватам погрешно. Значи вака. Албанскиот народ. Сиот оној народ албански што сака да живее во границите на оваа држава, а не во друга. Ние сме на негова страна. И ние се бориме да не дојде до реализација на идеи на некои радикални структури, кои што и нему ќе му го растурат животот. Немој да мислите дека тоа ќе биде пријатна фаза и за албанците. Добро, а како звучи, например, до вашето уво, наспрот оваа политичка реторика, кога еден обичен граѓанин од Дарачиново вика каква кантонизација, каква федерализација, нас не треба канализација? Наспроти вашите убедувања дека направивме се. Добро, тоа добро звучи како рима. Аха. Но дури како Твитер порака е добра, но е добра. А е политичка. Веројатно и Твитер порака, да. Но јас сакам суштински да ви одговорам. Добро. Граѓаните имаат свои секојдневни проблеми. Ние правевме се што е во наше мог да решиме многу од нив и многу решивме. Не постои влада во историјата на Македонија што за таков период решива толку многу проблеми на граѓаните и инфраструктурни и комунални. И отворање на работни места, и носење на стотици инвеститори кои што отвораа работни места, и решавање на социјални проблеми, зголемување на социјална помош, зголемување на пензии, 17% се зголемија пензиите, 90% најниските, зголемување на плати во администрација, отворање на работни места и така натаму и така натаму. Но невозможно е се да се реши, ниту па сме ветеле дека се ќе реши. Јас разбирам дека некој обичен човек, особено некој што не е вовлечен во некој други делови на политиките. На
И што ги нема сите информации, на крајот на криштата, дарјаните ги нема сите информации. Дали партиските... И нему е важно кантонизација. Разбирам, човекот живее ден за ден, нема канализација. Тоа е нашето гласишко тело. Сака да издействува за неговото село канализација. И тоа е во ред. Јас тоа го разбирам. Јас него поценувам тоа. И него поценувам тој човек. Тој си ја кажува својата вистина. И тој не е должен да биде информиран што значи кантонизација и што ќе му направи во неговиот живот. Не е должен. Должен сум ја како политичар. Добро. Како избран од народот, должен сум да знам што значи кантонизација. Тој не е должен. Имаме уште време за разговор. Поштувани гледачи, реклами нешто да кјареме и на вас се разбира. Реклами е потоа продолжуваме со разговорот со Никола Груевски, шеф на ВМРО ДПМН и екс-премиер за прашање кои уште еднаш ќе ги повторам дали тој со своето владење Македонија е изолира од европските интеграции, дали чувствува одговорност самиот за овие состојби на ескалација. И на крај, сосем е сигурно, бидејќи пишувате, дали мислите да се повлечете од лидерската позиција ЕПП и НАСАД? Господине Груевски, ги осудите насилствата на еден прилично перфиден начин, но тоа не го направи шефот на државата. Дали Иванов, за кого многумина велат дека е под ваше директно менторство, ќе го додели мандатот на за состојување на едната влада, соглед на фактот дека сите меѓународни фактори го честита изборот на Џафери, дека изборот е регуларен и дека треба да се пристапи кон формирање на владени институции? Вака. Председателот Иванов не е под ничие менторство, ниту пак по моје менторство. Тоа се тези на опозицијата и веќе во обзир дека се често присутни тука, гледам ги пенели кај вас. Што тој ќе направи, тој ќе ви одговори. Можете да го прашате, тој често и се појавува во јавноста, за неговите ставови ќе си одговори сам, како што сам носи одлуки. Тоа е тоа. Дали истиот модел ќе го примените на своја видна агресија и насилство доколку се промовира идниот мандатор во парламентот? И велите дека нема народот да дозволи Заев да биде премиер? Ние ниту сме спровеле агресија и насилство, ниту планираме да спроведиме. Кога сме спровеле ние агресија и насилство? Да прашам. Можам да ви дозволам, но мислам дека прилично наивно делувате во ова реторика, согледна фактот дека тамо беа луѓе од вашето партиско обкружување. Од претеници до директори, можам да ви кажам дека прилично непрофесионално го кажувате сето ова, затоа што тие луѓе што биле, кои да биле, си отишле по своја одлука, станува збор за лична одлука на секој што бил там. И не можете да докажете, затоа што некој од партијата бил присутен, дека ние сме биле договорени да направат насилство. Тоа се... Ајде, не употреба некој збор. Како ќе реагирате доколку биде додарен регуларно, односно биде додарен мандатот за состојување на новата влада? Само да ви кажам за преходното прашање. Ниту сум повикал некојаш на насилство. Бев прв политичар во Македонија што синоќа од Виена пуштив по социјалните мрежи повик да нема насилство, односно да запре насилството. Прв. Во моментот кога слушнав дека постои такво нешто, прв реагирав. Иако имаше и такви во Скопје што ми викаа, многу е заврејена атмосферата, немој, сите ќе се свртат против тебе. Нека се свртат. Нека се свртат. Насилство нити сме повикувале, нити ќе повикаме во иднина. Кој Груевски е веродостоен? Ово што ова сега го кажува? Или Груевски од бомбите, каде што се слуша реторика во која повикувате на шамари, на заплашувања и така натаму? Груевски еден, јас сум тој. Јас не повикувам на насилство. И никогаш не сум повикувал. Телефонските разговори се... Јас предупредував дека може да ескалира состојбата. Со денови. Вие бевте одговорни да не ескалира. Предупредував дека има ризици. По моите изјави. И тоа често го правев. Се надевав дека ќе допре до Зоран Заев. Дека ќе допре до СДСМ. Затоа што го чувствував пулсот на народот. Затоа што движејки се гледав дека луѓето се преполни со гнев заради нивното подценување. Ни во еден момент не чувствувате собствена одговорност за ескалацијата на случајите? Одговорам и на тоа. СДСМ со
со години го поценува народот и затоа губи на избори. Затоа изгуби 10 изборни циклуси. Затоа што постојано го поценуваат, го сметаат за средство со кое треба да ги донесе на избори. За кои избори зборувате? За оние за кои слушавме во бомбите како се зборувам за сите избори. За оние избори за кои што во 2014 добивме речиси идентичен број гласови како што добивме сега. За овие избори за кои што сите кажаа дека биле кредибилни и добивме исти број на гласови како што добивме во 14 за кои што сите зборува од нашите опоненти ако дека не биле изборите дека не биле соодвет дека не биле соодвети и дури го напуштија парламентот заради тоа. Ако ја започна кризата изборите во Македонија со напуштање на парламентот. Ако се изборите инаку кога станува збор за одговорност и тоа да, ме прашат. Да, да. Не го запишав, но го запамтив. Знаете што? Сите ние во политиката, особено лидерите на партиите, имаме некаква одговорност. Но што тоа сега? Сега е важно да се смири состојбата. Сега е важно да се разговара, да има диалог, да се најде начин државата да излезе на прав пат. Оние што е заглавија, да престана да продолжа да го прават тоа. Како сега одеднаш тоа ви текна да го чујат апелот на граѓаните? Пред дик со реторика која апсолутно значеше... Ајде, кажете ми ја таа реторика. Речи си, шесте прашање... Кажете ми ја таа реторика, ве молам. Барање беа експлицитна експлицитно, барем едно кажете ми. Епа сега, нема смисла да ги трошиме времењата. Ама не важи да кажете, пред дик сум кажал нешто со некаква реторика, аудирате радикална, така? Да. А не кажувате еден збор та радикална реторика. Немајте, ве молам. Што кажа пред дик? Што кажа, не се откажувате од тоа што го кажавте ни во еден момент. Ама немамо што да се откажам. Што каже радикално таму, кажете. Цитирајте нешто. Што е радикално? Што сум кажав дека имаше вмешување повеќе од колку што треба на одредени странски фактори. Тоа е радикалното. Тоа некој не го знае во Македонија. Цело време некој не го знае во регионот. Тоа. Па самите тие си го збора. Странскиот фактор е секаде вмешан. Ама, никој не е употребувал ова ваша... Во приватна комуникација со некој од нив самите викаат да, така е, во овие години имаше премногу вмешување. Во која не слуша, не сакате да бидете и како премиер, и како лидер, кооперативен со меѓународниот фактор, а шетате за да добиете поддршка. Не, точно. Господине Чомовски, јас точно ја знам улогата на меѓународниот фактор и никогаш не сум ја потсетил. Таа е многу сериозна, важна и силна. И никогаш не сум сакал да бидам во било каква конфликтна со нив. Напротив, тоа не е добро за државата. И секогаш сум се трудел да најдам начин да имам компромиси. Или, ако нешто не е штетно за земјата, да го прифатам. Меѓутоа, во моменти кога барале, сервирале нешто, кое што сум бил цврсто убеден, или дека не е добро, или дека и не е добро и нема да помине помеѓу народот. Сум се трудел да им го објаснам тоа. Дека имаат погрешни проценки. И тоа е моја улога, тоа е моја задача. Јас сум избран од народот, не сум избран од меѓународниот фактор. Значи не сте успеале. Јас морам, сите што јас морам и треба да соработувам со меѓународниот фактор. Сите што меѓутоа, не можам да прифатам, да бидам исполнител на буквално се. А се што можам, ја знам, ние сме мала земја и ние мора да бидеме повеќе од големите земји соработливи со меѓународниот фактор, затоа што сме мали. Дали до вас добира концентрацијата на Зигмар Габриел? Не е во ред да бидеме држава во која што врвните политичари ќе си земат здраво за готово дека се што ќе им се каже од надвор. Као да надвор не знаат нешто да погрешат. Као да не знаат да направат некоја лоша проценка. Како да нема од надвор некој што има свој интерес, кој што некоја се судира со нашите државни интереси. Дека се мора да се преземе. Не, многу пати јас сум успеал да ги разубедам. Многу пати го прифатиле моето мислење. Јас не можам се да изнесам и некогаш да ги донесам ако, и во непријатна ситуација партнерите од меѓународната седница. И но во многу да има ситуации реакции. По некој време ми кажеле да, во право беше. Во приватни разговори. Дали ќе го признаете изборот на Џафери за спикер и на Зоран Заев за идниот премиер? Иден премиер. Вака, господине Чумовски. Вчера... И повторно ќе изнесете луѓе на улица? Јас не изнесам луѓе на улица. Луѓето излегуваат сами на улица, затоа што тоа го сакаат. Господине Џафери, кога ме прашате за него, во текот на вчерашниот ден постоеше незаконски, неуставен и неделовнички обид на СДСМ да одбере председател на Собранијето. Дали ви е тоа јасно?
Не ми јасно, но мислам дека дали вие знаете нешто заблуда, дали господин, вие знаете нешто елементарно околу деловникот за работа на собранието? Има една работа да ви кажам. Дали нешто елементарно знаете? Што пишува тоа? Сериозен експерт вели дека како тоа сериозно, кој тој сериозен? Чека да ви кажам, ќе ви го цитирам. Дека е формирано парламентарно мнозинство на регуларни и фер избори. Дека тоа парламентарно мнозинство го има правото да раководи наспроти малцинството, а тоа сте вие опозиција. Второ, ова е битка во парламентот во која преовладува мнозинството. Тоа мнозинство, ако му дозволевте на регуларен начин, да не правите спектакл, да престанеме да се криеме за фоскулата сериозен експерт. Кога некои платеници ни глумат експерти и ни продаваат тези како што им одговараат, односно заради кои се платени. Не сакам да го цитирам, но да, дали не, мислите не дека да го цитирате, е формирано регуларно парламентарно мнозинство? Но да престанеме да си збориме муабети, се ја можам да ви одговорам сериозен експерт вакави. Добро, кажете ми еден сериозен експерт. Ке се викаме еден на друг сериозен експерт. Кој ќе го спори? Дали вие сте го почитале деловникот? Сум го прочитал. Дали има таму било каква основа за избор на председател на Собрание како што вчера се направи? И кажете ми во кој член? Господине Груевски, председателот на државата се повикува на директна примена на Уставот. Господине Чомовски. Ако е директната примена на Уставот, треба да се уважува принципот на мнозинството во парламентот. Зошто вие тоа не го уважувате? За господинот Иванов ќе ви одговори господинот Иванов. Добро. И тој објасни зошто. Сега да не го прераскажувам, имате снимка, пуштете, а многу добро објасни човекот зошто. Но идејата ми е следна околу преходното, да. Што го спомнавте. За деловникот. За деловникот, дека не е деловнички, знае и Зоран Заев. За деловникот знае и раководството на СДСМ. Тие се свесни. Тие се свесни. Но тие се дел од сценариото. Тие се свесни. Тие знаа дека го прекршија деловникот. Знаја пред да го прекрша. Тие свесно влегува во прекршување на деловникот затоа што очигледно беа охрабрени, потикнати. Иста партиска реторика имате дека е тоа сценарио, дека Тиренска револуција, не Тиренска но една платформа. Е вистината, господине Чумовски. Да. Може да има иста реторика, да. Но не може да има две вистини. Кој вели дека не може да има? Не може да има две, една не. Е вистината. Тоа е филозофско прашање, но затоа и на крај не чувствувате воопшто никаква лична одговорност за прислушуваните разговори, за ова дека ВМРО го донесовте во ситуација да добива во јавноста префикси дека е насилничка организација. Многу ми ја вела дека ова ДПМН се врати на терористичките корени на ВМРО од времето на преродбата и после тоа. Е, кого атентатираше? Кого уби ВМРО? Ако не знаете, на кого направи атентат? Треба да се подсетите на Тодор Александров. Не, ова ме од ДПМН зборам, не на Тодор Александров. Па утре вчера Тодор Александров делал согласно времето па, и условите. Па сега рековте ако сакавме да го убиеме, ако сакаа да ако го убија, ако сакал некој да го убија, ќе го убија. Тоа значи индиректно дозволувате на оден начин таа промисла да не, се тоа е по ваш поизот, тоа е вака вадење од контекст, обидување да прикажете лажна теза, како да ви кажам, некоректно. Ај тоа да го прават сега само утре. Ајде да ги разберам, пошто само тоа си стојат. Ама вие да го вадите тоа на маса, дека јас сум сакал индиректно да повикам, тоа е вака некоректно, како да ви кажам. Зошто, не личи за ова ваша возраст така да постапи. Зошто не го признавате изборот на Џафери за спикер во услови која цела меѓународна заедница застане за тоа? Господине Чомовски, погледнете го деловникот. Јас се надевам дека меѓународната заедница ќе го погледи, а во нашите меѓусебни средби ќе ги замолам да ми објаснат. По кој член од деловникот е избран господинот Џафери? Кога, дали мислите дека вака која би бил нормативно расположен и конструиран како политичар, не може ќе бевме сериозна правна држава, а не расула држава? Не може правото да важи заедно, а да не важи сега затоа што овде имаше гужва во парламентот или затоа што СДСМ сака побрзо да конституира владата. Па што направивме ние во парламентот? Ние водевме демократска дебата, како што и тие водеа преходно. И тие имаа долги дискусии, и тие земаа збор секој пратеник во одредени периоди. И дуи во еден период. Во кој парламент? И тие и дуи поднесуваа по илјадници. Во кој парламент луѓето од улица влегува во парламентот? И тие и дуи вадеа по илјадници амандмани за да го блокираат нешто. Во кој парламент европски? Што, кон што кој смета според нив дека е контраверзно. Влегуваат луѓето во парламентот и ги тепаат пратениците и луѓето. Значи, тепање никогаш не сум нити потикнал, ниту потикнувам, ниту оправдувам. Но, мора да зборуваме, и зборувавме делумно за
причините зошто дојде до сето тоа и кој го разгневи народот? За причините... Кој го иритираше? Кој го измами? Добро. Кој го натера да дојде во ваква ситуација? Само една работа. Заради кого 60 дена луѓето беа на улици? Добро. Ако што ја чека Македонија ако сакате, ако поминало? Ако сакате да ги сочите причините. Имате покана за ТВ дуел со Зоран Заев. Дали би прифатили? Ќе оценам во даден момент дали треба или не треба и ќе се консултирам се разбира со мојот PR тим. Добро. Поштовани гледачи, го следевте интервјуто со лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, експремиер. Ви благодарам за учеството во емисијата и за обезбедувањето на услови. Дали очекувате мирна разврска на кризава? Кратко. Јас се надевам и ќе направам се што е во моја моќ. Но не зависи само од мене. Во голема мера зависи од СДСМ и од оние што им ги даваат инструкциите. И од оние што им ги носат одлуките. Поштовани гледачи, тоа беше се. Пријатна вечер.